Федерација на планинарските спортови на Македонија. Зоран Четкушев, председателот, е гостин. Ова утро дојде од Штип специјално за гостувањето во емисијата Македонија на утро. Утре има годишно редовно собрание. Ќе зборуваме за редовните активности на федерацијата, за тоа дали има тренд на формирање на нови планинарски клубови со оглед на тоа што планинарството зема голем замав меѓу луѓето, особено по пандемијата која што ни се случи. И за жените планинарки. Да, сега тоа е, нели ги оставивме за накрај, јаготката доаѓа на крајот на шлагот. Добро. Жените на Титов врв по повод подигнувањето на свеста за канцерот на дојка, што е причина број еден за смртност кај понежниот пол, па за сите овие теми ова утро со господинот Зоран Читкушев. Добро утро и добре ни додевте. Добро утро. Благодарам за поканата. Во секое време сме тука, нели, за нашите спортски федерации. Имате редовно годишно собрание. Кои се редовните активности, што ќе се случува во текот на утрешниот ден? По собранијата се убава можност членството да ги каже своите проблеми, успеси и она што мисли да работи во наредната година. Значи, правиме еден извештај за она што сме направиле, но и проекции за она што сакаме да правиме во идната година. Тука ќе бидат најголем дел од членовите, односно колективните членови на нашата федерација, и преку еден конструктивен диалог ќе изнајдеме решение за сите проблеми кои се еминентни. Има ли проблеми? Извини, Јоана. Да. Кои се проблемите со кои се случуваат? Значи, ние сме, би рекол, повеќе слојна организација. Во неа, како што во самиот назив се зборува, тоа е Федерација на планинарски спортови. Значи, повеќе спортови се уклучени во нашата федерација, различни спортови. Сите не се на исто ниво на развој, сите немаат исти број на членови. Членството се судира со недостаток на финансиски средства, со инфраструктура. Така да проблеми секако дека има. Тоа е организација која вклучува во своите редови околу 60 на 62 друштва планинарски од различни градови, од различни средини со различна традиција. Но ние гледаме на сите нив да во можностите кои ги имаме да помогнеме во реализирањето на нивните активности. Дел од активностите и хуманитарни, дел од активностите со јасна цел да се подигне свесноста во случајот за рак на дојка. Жените на Титов врв ќе се искачуваат по овој повод. Кога ќе се организира оваа планинарска акција? Наредни од викенд оваа акција ќе биде реализирана, но ова не е единствена акција која ние ја правиме со цел да ги сензибилизираме луѓето за одредени проблеми. Ова е само една од таквите активности. Друга активност е што е работи Комисијата за екологија во делот на заштита на природата, заштита на шумите, како да ги подобриме условите за престој во планина и како да го подигнеме нивото на свесност за луѓето дека шумите се нашето богатство и дека нив не треба да ги уништуваме, да се понесуваме кон нив како што према нешто туѓо. Исто така имаме еден дел каде што е пред се едукацијата на младите. Организираме младински кампови со цел да ги анимираме младите, да ги социализираме, да повеќе време поминуваат на планина, да имаат адекватни обуки со цел младите безбедно и успешно, здраво да го поминат својот престој таму. Се тоа се активности, се тоа се идеи, се тоа се желби, меѓутоа споменавме дека хуманитарното искачување на Титов врв ќе биде посветено на кревање на свесноста за ракот на дојката, причина број еден за смртност кај понежниот пол. Е сега радува податокот што жените од 10 клуба ќе се обединат и можеби и од повеќе и заедно ќе тргнат на таа рута. Дали е честа појава македонските клубови заедно, планинарски клубови заедно да прават нешто? Тоа е пракса, би рекол. Но да бидам искрен, јас на жените не гледам како некоја засебна категорија. Ние сме сите во планинарската федерација исти. Сите и штета сме, што меѓу тебе да им дадеме до малку до значење повеќе. Заслужува. Ние со внимание ги да речем, нашето внимание кој жените е секојдневно. И не чекаме да дојде 8 март или не знам овој ден,
А да, и кажеме дека ние ги почитуваме и внимаваме на нив. За трендот, Јована, на формирање да, на... Да, сакав, мислев дека ќе додадеш нешто, сакав да споменам во одговорот, кажавте дека сакате повеќе да ги регрутирате младите. Па дали тоа значи дека има иницијатива за формирање и за планинарски клубови? Постои ли таков тренд? Така, значи, јас кога бев избран за председател на федерацијата, имаше 52 клуба. Сега има 64. Значи, за неполни две години тој број нарасна и мислам дека уште ќе расте. Ние работиме на тоа да во секој град, во секој село најдеме луѓе кои ќе можат да формираат клуб, кои ќе утребидат носители на тоа пленарско друштво како организатори на активности од различен карактер. Имаш уште нешто ново прашање да додадеш? Јас би прашал вака. Значи, денеска како си влегуваме во збор. Ајде сега заедно одиме нели на планината, се скачуваме до крајот, еве во крајот 9:35 поил. Да, сакам да допрашам само се извину, да допрашам за старозната граница. Кој е најмладиот планинар, а кој е највозрасниот? Значи, тоа се, да речем, прашање интересно на кој не би можел да ви одговорам. Јас би зачел на друга тема. Ние имаме многу добра соработка со, да речем, комшинските планинарски организации. Добра соработка имаме со Федерацијата на планинари од Србија. Со нив најдовме добро решение и тие ќе ни го дадат на корисниот програмот со кој ќе имаме евиденција кој е најслаб и кој е најтежок и кој е најмлад и кој е најстар, колку жени има во планинарењето, колку мажи, колку пионери, колку има до 14 години. Значи, тоа е еден таков програм, еден софтвер кој ќе ни помогне многу работи да ги знаеме од прво. Тоа е интересно да се слушна поради тоа што како го одржуваат искачувањето на некој врв како рушење на сите бариери и тоа дека се е можно доколку се сака, се има волја, се има желба. Во таа насока ние тука сакаме да слушаме кој е највозрасниот. Со овие планинарски организации од сите земји имаме и добра и соработка и во друг домен. Така нашите инструктори ги обучуваат планинарите од Црна Гора, од Албанија, од Косово за водичи. Тоа е една голема работа, тие го признаваат водството на македонската организација, да не речем на Балканот. Имаме ова година значителни успеси во високогорството, во скајранингот, во ориентацијата, така да планинарската организација не е, да речем, само организирање на искачување на титограф. Имаме и така во годишната програма, имаме можеби 220 активности. Кои во најголем дел се реализираат оно како што планинарите ги замислиле. Но ние не се задоволуваме со тоа. Ние сакаме планината пред се да биде безбедна, да има добра инфраструктура, што значи домови планинарски, маркирани патишта, места за одмор. Ние сакаме на сите луѓе од разните групи, да речем, ризични групи или како ги викаат, да обезбедиме престој нивен во планинарските домови. Деца без родители, деца со хендикеп. Имаме и таква комисија во Федерацијата која работи со деца со хендикеп и организира неколку акции. И би било интересно во некој нареден повод кога тие ќе имаат активност или без разлика на поводот да ги поканете да... Да, разговаравме со Марина, со вашиот пиар, да. дека треба да се направи една годишна агенда так. И да се држиме до темите, до се разбира календарски, меѓутоа и вака кога ќе има некој адхок... Некој повод. Да, настани да. И поводи. Како, се извинам, како да речеме последна тема која што би ја допреле ова утро, нека биде темата планината и туризмот. Македонија е земја со најубавите планини на светот. Ова може да дојде да спори кој сака, тоа е моја лично мислење, не мора да биде точно. Што прави Македонија, што прават планинарите во однос на промоцијата, во однос на пропагандата, во однос на искористувањето на овој капацитет кој што го имаме? Дали е доволно познат? Дали доволно ни е познат прво нам, а потоа и на луѓето од опкружувањето и од светот? Вака, значи, ние многу полагаме на тоа планинарските домови да го подигнат нивото за својот за нивниот прием на гости и престој на гостите таму, бидејќи во планинарските домови фактички се случува се она што води кон развој на планинарењето. Таму се
одржуваат надпреварите по ориентација, мора да дојдете во пленарски дом за да слегнете во некоја пештера, такмичењето во скайрајнинг, значи разните прошетки, забави и така натаму. Ние во последно време морам да кажам дека сум задоволен од активноста на пленарите, бидејќи добар дел од пленарските домови го подигна нивото за престој на гости. Има поставено парно грејење, има поставено добри тоалети, услови за капење, кујна, трпезарија. Значи, сите тие работи се основа, како што рековте, за еден туризам. Тој туризам може да биде регионален, бидејќи се повеќе и повеќе гости од регионот доаѓаат кај нас на престој. Нив ги интересира верскиот туризам, ги интересира руралниот туризам, ги интересира, да речем, авантуристичкиот туризам, оној адреналински туризам. Сето тоа, основа на сето тоа е пленарскиот дом. И затоа многу сме желни да имаме добра соработка пред се сега со Министерството за култура и туризам. Мислиме дека со нив можеме да бидеме добри партнери, со Министерството за труд и социјална политика, со Министерството за економија, со сите тие министерства да дадеме импут да овие пленарски домови го подигнат своето ниво. Квалитет во секој поглед, но не само тоа. Околу пленарските домови мораме да ги маркираме патеките по кои ќе се движат оние кои доаѓаат, бидејќи сите не се планинари, а сакаат да дојдат на планина. И јас, една мала дигресија, пред 2-3 месеца наводно имавме една акција со маркацистите. И таму ги поставувавме, ги поправавме патеките и поставувавме нови ознаки. Лично да кажам дека бев изненаден колку млади луѓе и колку семејства тој ден излегува на водно. И мораме да направиме нешто водно да го приближиме за Скопјани, бидејќи водно е најподатна дестинација за одмор и за рекреација на луѓето од Скопје. Да имаат шанса еден или два дена во неделата да дишат чист воздух. Благодариме за гостувањето. Македонската телевизија е национален сервис. Тука е за граѓаните, тука е за спортските федерации, што се исто така национален сервис. Ќе ви помогнеме во секој аспект. Ете, уште еднаш да направиме агенда, годишна, план, програма, со што ќе ги актуализираме сите теми и добрите и оние лошите, нели? За да се со цел да одиме напред, да го кренеме и планинарскиот спорт како момент, и туризмот, и државата воопшто. Да, јас ви благодарам за таквата идеја. Се надевам да ќе ја реализираме не само овде во студиото, туку да излеземе на терен, бидеме меѓу планинарите, бидејќи тие имаат што да ви кажат. Благодариме уште еднаш.